Почитувани присутни, во изминатите 2 години направивме навистина голема инвестиција во секторот здравство, пред се во човечкиот капитал, заради тоа што тоа за нас значи задоволни пациенти. Само мотивирани и задоволни од својата работа здравствени работници значи дека процесите на лекување ќе течат успешно. Сметаме дека се враќа достоинството на здравствените работници, заради тоа што само така мотивирани може да ја гледаат иднината во нашата земја. Почитуван министер, почитувани вработени во нашето македонско здравство, раководители на здравствените институции, лекари, медицински сестри, медицински персонал кои што сте денеска овде со нас, почитувани представници на медиумите. Кога го промовиравме буџетот за 2020 година, рековме дека тој е посветен на инвестициите во човечкиот капитал. Дозволете ми да објаснам што во суштина целосно тоа подразбира. Како земја, сите сме исправени пред најголемиот предизвик како да ги задржиме нашите граѓани во земјата, како да им понудиме подобри услови и да ги направиме пострекни и помотивирани на нивните работни места. Измерениот индекс на човечки капитал, кој го пресметува Светска банка, вели дека секој млад човек кој се раѓа, живее и се едуцира во нашата земја, има услови за да испорача само 53% од својот потенцијал. Односно, од целосниот потенцијал што го има еден млад човек, кој се развива во здрава средина, со квалитетно образование и услови за живот, во нашата земја тој се исполнува само 53%. Меѓу другото, тоа е резултат од стагнацијата во вложувањето на столбовите на човечкиот капитал, здравството, образованието и социјалниот аспект на нашиот живот. Оваа влада одлучи тоа да го промени. Во оваа насока, во буџетот за 2020 година, во функциите здравство, образование и социјална заштита, инвестираме вкупно 154 милиарди денари. Тоа е зголемување од повеќе од 10 милиарди денари во споредба со ребалансот од 2019 година. Односно, од самиот последен буџет кој што сега е во моментот на сила. Да не зборуваме за зголемувањето од 2016, 17 и 18 наваму. Заекнувањето на човечкиот капитал во здравството значи и подобро јавно здравство. Тоа е нешто што го засега секој од нас во сите фази од нашиот живот. Токму затоа оваа година издвојуваме повеќе средства за здравствената заштита. Токму заради тоа го зголемуваме буџетот за здравствена заштита за 9% и годинава тој ќе изнесува 33,7 милиарди денари. Средствата за здравствена заштита се наменати за финансирање на здравствените услуги и превземените мерки во оваа област, како зголемување на капитацијата, достапноста на лековите во текот на целиот месец, зголемување на надоместоците на специјалистите, зголемување на платите на медицинскиот кадар во јавните здравствени установи и така натаму и така натаму. Човечкиот капитал во болниците, лекарите и здравствените работници мора да бидат мотивирани за да работат и да не размислуваат за заминување во странство. Нам ни треба високостручниот кадар во секоја болница. Пред 2,5 години се соочивме со обесправени доктори и медицински сестри, кој единствено што им престануваше заради деградацијата, понижувањето, беше да учат германски, да заминат во странство. Пациенти имавме со ретки болести без лекови, диабетичари кои не знаат каков инсулин примаат, по 2 новороденчиња во еден инкубатор и така натаму. Почнавме да инвестираме прво во луѓето, пред се во младите, за да останат тука да се едуцираат. Дадовме над 5000 согласности за вработување за 2 години. И нема здравствена установа во земјата, каде бројот на вработени не е зголемен најмалку за 10%. Повеќе лекари, медицински сестри и друг медицински персонал, значи истовремено и повеќе грижа за граѓаните и поквалитетни здравствени услуги. Вложувањето во здравството, во луѓето и во условите даваат резултат. Од 2016 година до оваа тековна година, процентот на починати предвремени родени бебиња е намален за нешто повеќе од 50%. Сега достигнавме 12%, а 2016 година тој беше 25% од скупно родените бебиња. Во развиените земји, речиси сите овие бебиња преживуваат. Нашата намера е Северна Македонија да биде една од тие развиени земји. Имаме причина да веруваме дека сме на добар пат да го постигнеме тоа. Нема повеќе турски инсулини
нема лекови без сертификат, нема сомнителни лекови, но има 3 нови видови на лекови за диабетис. Се зголеми буџетот за вакцините и за 6 месеци ставивме крај на епидемијата на сипаниците. Со укинувањето на квотите на лековите на рецепт во аптеките широм целата држава, решен е навистина децениски проблем со недостаток на лековите и обезбедени се квалитетни здравствени услуги и лекови согласно потребите на граѓаните. Овој процес одеше паралелно со континуираното зголемување и на платите. Платите беа ниски, со дежурства за смешен надомест и затоа почнавме процес на зголемување на платите и дежурствата. Минатата година надоместокот на дежурствата се диплираше и во некои области стигна до највисоките 7200 денари. Тоа е надвор од хируршките дејности. Во месец септември 2018 година на 19.123 вработени во јавните здравствени установи им се зголеми основицата за платата за 5%. За само 4 месеци подоцна, во јануари 2019, следеше дополнително зголемување на платите на здравствените работници, докторите, медицинските сестри, болничарите и техничарите. Во септември 2019 за 5% е зголемена платата на администрацијата, само која што работи во здравството. Од февруари 2020 година платите на лекарите специјалисти се зголемуваат за 25%, додека пак на медицинските сестри за 10%. Кумулативно, заедно со сите зголемувања досега, вклучително и зголемувањата во месец февруари 2020 година, тоа се пари веќе обезбедени во буџетот, кој што е во собраниска процедура, основната плата на лекарот специјалист се зголемува за 40%, на медицинските сестри помеѓу 20 и 23% на медицински сестри на клиниките, на општите лекари за 25%, а на здравствените соработници за 15%. Донесовме одлука за 15% да се зголеми капацитациониот бод на матичните лекари од општа пракса, гинекологија и стоматологија. За оваа зголемување само се обезбедени 465 милиони денари од буџетот на Република Северна Македонија. Зголемен е надоместокот и за приватните специјалисти, стоматолози по протетика и орална хирургија. Наместо сегашните 90.000 денари, ќе добиваат 103.000 денари месечно, односно 15% зголемување. Висината на надоместокот на приватните специјалисти ортодонти од 97.000 денари се качува на 111.000 денари месечно, односно приближно 15% зголемување. Има зголемување на надоместокот за сите останати приватни специјалисти од другите дејности кои имаат договор со фондот и тоа зголемување изнесува околу 15% исто така, за што се обезбедени вкупно 62,5 милиони денари. Реформата на примарната здравствена заштита е важна и за лекарите и за пациентите. Оваа мерка, комбинирано со укинувањето на квотите за лековите на рецепти во аптеките, придонесува кон уште поефикасно, квалитетно и непрекинато издавање на лекови на рецепти кои се натовар на Фондот за здравствено осигурување. Секако, за работната сила да може да биде продуктивна, потребно е вложување и во физичкиот капитал, како во инфраструктурата и така во современата медицинска опрема. Континуирано ги подобруваме условите во болниците и вложуваме во изградба на нови. Одвоивме 1,5 милиарда денари за капитални инвестиции во здравството, затоа што мора да инвестираме во пристојни и модерни услови за лекување. Со последните активности на Министерството за здравство, повеќе клиники и оддели во здравствените установи добија значително подобрени услови за работа. Отворен е новиот ургентен центар во општа болница во Куманово, објект изграден од темел. Реновирани се хируршките сали на клиниката за ортопедија, при Универзитетската клиника за травматологија, ортопедски болести, анестезија, реанимација, интензивно лекување и во ургентниот центар. Реновирани се оделенијата за дигестивна хирургија, Универзитетската клиника за хематологија, Универзитетската клиника за пластична и реконструктивна хирургија. Завршена е првата фаза од реконструкцијата во специјалната болница по хируршки болести Светинао Мохридски во Скопје, старата градска болница, и 80% од градежните зафати од реконструкцијата во специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразма. Отворен е кардиоваскуларниот центар во градската општа болница 8 септември. Реновирани се службите за итна медицинска помош во Велес и Битола. Од темела изградено новото оделение за акутни состојби во психијатриска болница Негорци. И така натаму, и така натаму.
Верувајте, ова листа може да продолжи уште неколку страници, но јас ќе завршам тука со заклучок кој произлегува од освојувањето и од примената на овие вложувања во здравството. Граѓаните, нивното здравје и лекувањето на пациентите останува на врвот на приоритетите во наредниот период. Продолжуваме со максимална здравствена заштита и нега и со обезбедување на модерно здравство. Ова беше важно денеска да го потенцираме, заради тоа што се случија сериозни крупни промени во нашата земја, а паралелно еве ги ваквите подобрувања кои што се случуваат во здравствениот систем. Тоа укажува дека нашата земја има сериозен потенцијал, кој што треба искрено, во диалог и со фелата, и со синдикатите, и понатаму да го разговараме, да ги напредуваме севкупните услови за работа, затоа што мотивирани здравствени работници и лекари дефинитивно прават мотивирано и здраво општество, со среќни граѓани, сите сме потенцијални пациенти, и јас верувам дека со овие чекори на вложување во овој човечки капитал, дефинитивно може нема да ги до крај демотивираме луѓето во нивната намера за заминување. Но сигурен сум дека сите заедно правиме сериозен чекор кон таа демотивација, односно кон мотивација да останат дома, да креираат дома, да создаваме подобри услови дома, верувајќи дека навистина државата сама со своји средства ќе може да се грижи за она што е веќе изграден потенцијал и капитал на ова наше општество, а тоа е човекот. Во вашиот конкретен случај во оваа фела тоа е здравствениот работник, тоа е докторот, тоа се администрацијата со која што работите заедно, но така и во сите други фели. На крајот ќе завршам. Благодарение и на здравствениот потенцијал на државата, но и на сите други потенцијали кои што ги имаме, нашата земја уште рано наутро ги донесе сите одлуки да асистира на пријателска Албанија заради трагедијата која што се случи. За жал веќе има констатирано 7 починати граѓани на Албанија. Таму ќе одат тимови за истражување, односно да ги пронајдат луѓето под урнатините. Голем број на компании од Струшко-Охридскиот регион, Кичевскиот регион, кои што работат на патиштите и на другите инфраструктурни проекти, од страна на управувачкиот владин комитет и со одлука на влада се насочени директно да одат и да асистират, да помагат. Дирекцијата за заштита и спасување, центарот кој што за заштита и спасување, сите институции се насочени таму, но секако и нашите лекарски тимови ќе добијат инструкции како да помагат во тој дел. Така да мене ми е драго што секако можеме да помогнеме кога се случуваат вакви природни непогоди, но дефинитивно нашата земја е во фаза на една сериозна мотивација која што заедно сите треба да продолжиме да ја градиме и понатаму. Благодарам. Благодарам, председателе. Посветени на превземените обврски од зголемените плати и примања од 2018 година и тоа што го планираме да биде ново зголемување на примањата во 2020 година. Во 2018 година започнавме најпрво со плаќање на трудот на приватните специјализанти кои што до тогаш работеа практично без пари. Понатаму се зголемија дежурствата и тоа значено. Дежурствата кои што беа 1200 денари, сега се 2200, на некои клиники согласно начинот на плаќање достигнува 6, односно дури 9000 денари за викенд дежурство, односно празнично дежурство, што се изедначува во сумата на пари кои што ја земаат во развиените околни земји. Понатаму неодамна постигнавме договор тој модел на плаќање на приватните специјализанти да го продолжиме и за новата генерација кој што започна специјализација оваа година. Веруваме дека таа инвестиција ќе ги задржи младите во нашата земја. Се зголемија и платите и примањата основни на сите вработени во јавното здравство. Сега еден млад општ лекар кој што е на специјализација ќе зима близу 40.000 денари од февруари 2020 година. Еден доктор специјалист во здравствен дом помеѓу 58 и 60.000 денари. Во општа болница, како што е болницата 8 септември, клиничките болници, другите општи болници во Скопје близу 80.000 денари, а тие суми многу лесно надминуваат 100.000 денари заедно со дежурствата. На клиниките лекарите специјалисти веќе ќе имаат помеѓу 90 и 100.000 денари, многу лесно се надминува таа сума, дури и сега, заедно со дежурствата, а наставниот кадар достигнува близу 120.000 денари. Веруваме дека ова инвестиција е вистинска, веруваме дека само задоволни здравствени работници може да дадат вистинска услуга здравствена на пациентите, но и вистински со желба да ги едуцираат помладите колеги, заради тоа што едукацијата е составен дел на оваа фела, на тоа како се надградува нашиот здравствен систем.
Зголемувањето на капитациите во приватното здравство не е само зголемување на нивните примања. Ги зголемуваме за 8 денари на сите специјалисти, општи матични лекари. За 1000 пациенти сега добиваат 8000 денари повеќе, за 2000 пациенти матичните лекари 16000 денари повеќе, за што може да ги стимулираат и вработените медицински сестри и административните работници да ги платат полесно трошоците, а со тоа повеќе да се посветат на работата на пациентите. Но не е само тоа дел од реформата која што ја имплементираме. Го реформираме и самиот систем со тоа што даваме број на услуги кои што сега не се на располагање на пациентите на примарно ниво, а се со цел тие да останат повеќе на примарно ниво, да не се упатуваат во болниците, на тој начин да се намалат и листите на чекање и гужвите во клиниките, односно регионалните болници. И затоа матичните лекари сега ќе имаат листа на услуги кои што до сега ја нема, ќе имаат обврска да ги реализираат пратените покани за скрининг за карцином на дојка, за карцином на простата. Понатаму да детектираат дебелина кај деца, да детектираат потенцијални ментални пореметувања. Понатаму да повеќе се занимаваат и да препишуваат повеќе лекови за хроничните болести, за проблемите со тироидеа, со остеопороза. Се со цел, така како што е во развиените европски земји, што повеќе пациентите да останат на пониско ниво на здравствена заштита. Ослободувањето од квотите е една од суштинските реформи. Тоа значи дека во било кој ден од месецот, за разлика од тоа што беше до сега, пациент, граѓанин ќе може да стигне до лековите на рецепт. Резултатите се одлични, задоволството е навистина големо. Меѓутоа, контролата која што воведовме, навистина е суштинска. Во некои аптеки, во некои региони дури има и намалување на трошоците, што значи дека конечно се става ред во фармацевскиот сектор на ова ниво во нашата земја. Сериозно ги зајакнавме програмите во рамките на Министерството за здравство. За ретките болести не чекаат повеќе пациенти да дојдат до лек. Воведовме 5 нови лекови. Има електронски регистар, точно знаеме со колкава количина на лекови, каде располагаме, како се препишуваат, колку пациентите имаат кај нив со оглед на тоа што тоа е на некој начин хронична терапија. Го донесовме лекот Спинраза, тој лек кој што го има во најразвиените европски земји. Вчера сите деца, 7 кои што беа на листата, го примеа лекот и одлично се осеќаат на клиниката за педиатрија. Сериозна реформа направивме во делот на инсулините. Добар дел од инсулините кои што беа во развиените европски земји веќе се кај нас. Добар дел од пациентите повеќе не се боцкаат, туку примаат таблети. Меѓутоа го средивме и начин на снабдување. Не постои повеќе ризик за да снема инсулин, заради тоа што така е направена постапката да секој мора да обезбеди едномесечна резерва, да се ускокне доколку има некаде намалување на количините. Значи, не водиме сметка само за квалитетот, за сертификатите, туку и тоа да се подобри системот. Затекнавме навистина низок опфат со вакцинација. Во некои делови од најурбаните средини во Скопје дури и под 80% и нормално е дека мора и може да се јави епидемија. Меѓутоа со мерките кои што ги преземавме, со тоа што инсистиравме да се почитуваат законите, со тоа што беше задолжително воведена вакцинацијата и во градинките, како што беше и во школите, но не се почитуваше, за многу кратко време се сузби епидемијата. Се зголеми буџетот за вакцинација за над 100 милиони денари и сега на располагање има и 2 нови вакцини, како во сите развиени земји, имаме вакцина за рота, имаме вакцина за пнеумокок, има 4-валентна вакцина за ХПВ. Силно инсистираме на подигање на свеста за важноста на вакцинацијата и веќе тоа има ефект. Опфатот со вакцинација е над 99,5% во Скопје и над 95% ширум државата. За една недела се закажаа сите термини за вакцини од грип и сега доставуваме и нови количини. Значи дека нашите кампањи навистина имаат ефект. Ги подобруваме и околностите во кои што нашите млади лекари во рамките на нашите можности се едуцираат. Имаме стратешка цел да го целосно елиминираме упатувањето на лекување у странство. За таа цел ги подобруваме условите и ги подобривме во неколку клиники, но и донесовме експерти од странство. Еден наш познат кардиохирург, кој што со години работи во универзитетската клиника во Франкфурт, за прв пат во нашата земја вгради вештачко срце. Меѓутоа, суштината е тоа што работи со нашите колеги, затоа што тие се едуцираат во наши локални услови и веќе превземаат добар дел од експертизата и се спремни да изведуваат постапки, интервенции за кои што до сега не беа спремни и добар дел од пациентите беа враќани и праќани во странство. Меѓутоа, морам да потенцирам.
не е суштината во заштедата. Суштината е во надградувањето на капацитетот и знаењето на нашите лекари. Така расте квалитетот на здравствената заштита, а тоа за оваа фела, за овој сектор, во некои ситуации на вистина нема цена. Мора да потенцирам и еден друг аспект на сите овие мерки и активности кои што оваа влада ги превзема во секторот здравство, меѓутоа не е само во секторот здравство, во овој изминат период од повеќе од 2 години, а тоа се начинот на кој што ги водевме процесите, начинот на кој што се институциите поставени, сите овие мерки и придобивки кон системот. Дозволете да констатирам, а верувам дека се сложувате, дека ваква инвестиција во здравството до сега немало. Ова е историска инвестиција не само во примањата, туку и во нови лекови, во нови постапки, во реновирање и уподобрувањето на условите во нашиот здравствен систем. Сите овие процеси ги водевме максимално транспарентно, отворено, инклузивно, учествуваа сите чинители во процесите, во континуирана комуникација со синдикатите, со коморите, со здруженијата на лекари, на пациенти. Ке потенцирам со здруженијата на младите лекари, заради тоа што се ова што правиме всушност да ги мотивираме младите лекари, да и нината своја ја гледаат во нашата земја, тука да сакаат да работат, заради тоа што ќе веруваат во овој систем. Никогаш повеќе не биле отворени вратите на институциите. Во било кој момент за било што. Апелирам до младите лекари да ги искористат овие околности. Нема битка која што не можеме заедно да ја добиеме. Ова е само еден добар почеток. Ние ќе продолжиме понатаму заедно да работиме, да ги мотивираме да останат да работат, тука и да го заекнуваме нашиот здравствен систем. Никогаш повеќе процесите не биле ниту поинклузивни, ниту институциите по-отворени, никогаш повеќе сите чинители немале повеќе инструменти во свој раце заедно со институциите да стигнат до целта. Да се биде доктор, да се биде здравствен работник, не е секојаш гледање само низ призма на примањата и на парите, тоа е начин на живот. Тоа сите вие многу добро го знаете, што значи да се спаси еден живот, што значи да се направи интервенција нова, што значи да се воведе метода е сатисфакција, за која што ниту една сума на пари, ниту дежурства не може да се компензира. Затоа апелирам до младите лекари да продолжат да се борат, да учат, да едуцираат, да имаат верба, а ние од страна на институциите и од владата ќе дадеме поддршка и во периодот кој што следува. Благодарам. Јас да поттикнам една работа, гледам дел од представниците на синдикатот овде. Симнувам капа за солидарноста, низ диалогот кој што владата со синдикатот го правеше, на солидарноста која што лекарите ја покажаа за својот тим, за медицинските сестри и за другиот персонал. Знаете, ние политичарите сме некогаш како кленови, така да кажам, кои што летат на мамец, ветено ние, 100.000 до тој дел, и не може да знаеме ние дека што е секојдневието ваше, како вие функционирате. Го гледаме, го слушаме, само вие го знаете. Симнувам капа заради тоа што една од предностите низ диалог да се наоѓаат решенијата е токму таа. Таму каде што се живее секојдневието на проблематиката со која што се соочуваме, најдобро знаат и кои се најдобрите решенија. Јас верувам дека периодот што следува пред нас ќе ги достигнеме дури и тие конечно очекувани вредности кои што се поставени, но секако морав да го потврдам тоа како еден сериозен комплимент према сите вас, заради тоа што представува една сериозна големина која што дефинитивно ја зајакнува сигурно соработката, пријателството, понатаму пријатното поминување на вашето секојдневие, животот ви оди тука во болниците, водејќи грижа за пациентите и за нашите граѓани. Јас сум доктор Невенка Ридова, специјализант по хематологија, 2 година и веќе скоро исто толку долго сум вработена на клиниката за хематологија. Медицински факултет заврши во 2017 година како правенец во генерацијата и сакам да кажам дека јас и заедно со моите млади колеги доктор Симона Стојановска, доктор Милче Цветановски и доктор Тара Ристевска имавме среќа да се вработиме на клиниката за хематологија во една нова ера, благодарение на нашиот здравствен менеджмент, на директорката на клиниката, професор доктор Ирина Пановска-Ставридис. Како што веќе беше напоменато, се воведоа нови лекови. Исто така се воведи една нова процедура на која сме особено
горди, тоа е изведувањето на трансплантација од несроден дарител, за која што претходно пациентите беа лекувани во странство. За нас, кои што сме млади лекари, кои што допрва почневме да ги запознаваме основите на хематологијата, ваквата средина на вистина ветува. Јас само да изразам комплименти заради тоа што дел од вашите раководители, дел вие лекарите ме информирате и мене лично покрај вашиот министар. Комплименти за сите успеси. Секако вашата клиника, информиран сум од пулмологија, информиран сум од сите други детската клиника и сите други клиники кои што ги прават своите успеси. Јас знам да ги споделам со многу групи во кои што сум функционален внатре, споделувајте ги почесто. Да знаат нашите граѓани дека имаме нова метода дома, дека можеме тоа дома да го направиме, да го знаат. Гледате дека многу често, дали се тоа родители на дечиња или се цели семејства, бараат по било која цена надвор да излезат за лекување. Дома го имаме тоа. Делот од лечењето е да бидеш и дома со семејството, да биде тоа околу тебе. А верувам дека со се повеќе ваша надоградба која што ја создавате, заедно со секако вашите раководители, но и вие младите лекари, го растеме целиот потенцијал на државата. И на крајот на денот сите знаеме дека кога има еден болен човек во едно семејство, нема ништо друго важно на светот освен здравието. Да се донесе и тоа е уште една причина само да потврдиме колку ни е важно здравството, за да можеме да продолжиме да инвестираме во него. Фала. Добар ден и од мене, јас сум доктор Елизабет Мицева Величковска, специјалист на клиника за психијатрија. Прво, сакам да ја поддржам вашата тенденција и да ја поздравам за проширување на позитивната листа на лекови, кој што е апсолутно и кај нашите пациенти неопходна, затоа што сме свесни дека во светот, во Европа, веќе постои современа терапија, која што е со многу помалку токсични ефекти и со оглед на моето долгогодишно искуство, од 2000 година, значи започнав со стара генерација на лекови, меѓутоа сега како напредува медицината и вашите напори за воведување на нови лекови, кои што се посовремени, поквалитетни и со кои што им се возможува на нашите пациенти поквалитетен живот. На клиника за психијатрија одвоени се средства, одреден буџет за примање на депо антипсихотична терапија, која што исто морам да ја поздравам како иницијатива, затоа што го намалува отпорот на нашите пациенти кон секојдневното примање на терапијата и се со многу голем квалитет и до сега можам да се пофалам со големо тераписко искуство. Ви благодарам. Законот за здравствено осигурување, после малку подолготрајна координација, конечно е ставен во собраницка процедура и се очекува во период кој што следи да биде усвоен од собранието. Тука се менува начинот на кој што се ревидира позитивната листа, која што не е промената повеќе од 10 години, наместо гломазниот систем на над 14 комисии, сега ќе има само една комисија од експерти кои што целосно ќе ревидира позитивната листа во смисла на тоа да ги отстрани лековите кои што веќе се застарани, немаат таков добар терапевски ефект и да се воведат нови лекови. Меѓутоа ние проблемот со неревидирањето на листата веќе го надминавме. Сите знаете дека дел од клиниките купуваат лекови од позитивната листа, меѓутоа со условни буџети и од така наречена листа негативна, односно лекови кои што не се ставени во меѓувреме се на пазарот и тоа како корисни за пациентите. Со обединување на тие буџети успеавме да набавиме на 30 нови молекули за болните од канцер. Да за прв пат имаме ситуација во која што нема ниту една жена која што нема терапија за карцином на дојка, ниту некој пациент чека за терапија од карцином на бели дробови, меланом на кожа, значајно повеќе лекови на пациенти за мултиплекс склероза на клиниката за неврологија и тоа е така наречена групна набавка со која што успеавме и да заштедиме. Тука заштедата за 2 години е околу 2,5 милиони евра. Тие пари ги користиме за други работи. Значи, кога добро се анализира, кога добро се разговара и се смета дека сите стейкхолдери во тој процес се партнери, може да се постигне таа работа. Значи, имаме ситуација во која што драстично е смената ситуацијата на третман
на пациенти со малигни болести у смисла на пристап до терапија, и тоа ни возможи со заштедата да возможиме дури и нешто што до сега го немало у нашата земја, а ќе почне да се имплементира во јануари 2020 година, а тоа се анализи за персонализирана медицина. Што значи дека на строго селектирана група на пациенти, зашто внимавајте, добар дел на сама иницијатива до сега оделе во странство, ќе се прават анализи каква предикција има терапијата, врз основа на што добро ќе се комбинира истата. Заради тоа што 30 лекови цитостатици за третман на било каков канцер, кога се комбинираат 2 лека, значи над 400 комбинации, кога се комбинираат 3 лека, илјадници. Тоа е современа медицина и тоа го имплементираме од почетокот на следната година. Добар ден на сите, јас сум Стојан Байрактаров, психијатар, доцент на клиниката за психијатрија. Како што кажа министерот и премиерот, би сакала да повторам дека задоволството на здравствениот персонал не е само во платите. Задоволството на здравствениот персонал и во тоа што кажа министерот дека се во условите кои работиме, сведоци сме дека се многу поголем број од клиниките што беа наброени се реновирани и значи како што на сите ни е важно, така ни е важно и на здравствениот персонал во какви услови работиме. Важно е како колешката Мицева што кажа дека е битно и со какви методи се слушаме, со какви лекарства да бидеме во тек во светот. Меѓутоа би сакал да послушам и нешто што интензивно работиме со Министерството за здравство во последните 2 години, а тоа е дека освен генералната стратегија во која се движи здравството, спремивме и неколку стратегии во посебни области, како што е, например, стратегиите за ментално здравје, бидејќи покрај сите други аспекти што се битно здравството, битно е да имаме и правец кај се движиме и да имаме насока, и тоа да е ставено на хартија, бидејќи стратешките документи се исто така многу важни, и тоа Министерството за здравство го прави во повеќе области, нели, стратешки планови и акциони планови, и сето тоа е поминато и сите процедури преку владата на Република Македонија. И би посчел дека Министерството за здравство не овозможува во последниот период еден друг аспект на функционирање, тоа е јавно здравствен аспект, бидејќи сме се повеќе поврзани како на хоризонтално, така и на вертикално ниво. Така да, например, имаме одлична соработка со здравствен дом и ги подигаме и капацитетите таму. Имаме, можеби, среќа што таму е психијатар, раководител. Па интензивно соработуваме и работиме на некои институции кои доста паднаа во својот, да кажам, начин на функционирање, да кажам, во последните години, а многу значајни за државата, како што е Заводот за ментално здравје за деца и за млади. Свесни сме дека имаме голем пораст на проблеми во ментално здравје кај деца и кај млади, така да и таа соработка или тој нов начин на функционирање, на меѓуинституционално функционирање е многу значајно за функционирање на целиот систем. Благодарам. Благодарам. Токму отвореноста на институциите и инклузивноста на процесите ни дозволи да почнеме да ги решаваме проблемите кои што биле натрупани со години на назад. Ние направивме измена во Законот за здравствена заштита во неколку наврати, тука сменивме некои одредби кои што навистина генерираа незадоволство. Прво се дозволи дополнителната работа во форма во која што беше пред многу години. А тоа е да сега кога некој пациент дојде на клиника може да си го избере само тимот и при тоа му важи осигурувањето, а не како што беше до сега да се третира како приватен пациент од странство, што повеќе идеше на рака на приватните болници. Го решивме проблемот со договорите на специализантите. Нема да враќаат доколку сакаат да одат од јавното здравство над 100.000 евра некои неверојатни суми, заради тоа што тоа ги демотивираше и да почнат да специализираат. Понатаму го решивме еве сега пред некоја недела проблемот со кофинансираните специализанти. Направивме измена и ќе ја пуштиме во собранието после носењето на законот за буџет, во кој што нивниот работен однос ќе биде трансформиран на неопределено и за време на специализацијата, не до крај, заради тоа што тој кадар навистина ни треба. Меѓутоа, таа соработка донесе токму до тоа да направиме многу стратегии, да имплементираме стратегијата за третман на акутен срцев удар. Точно се знае кој пациент од кој регион каде се упатува согласно располагањето со кадар, експертиза и материјал и опрема. Понатаму стратегијата за ментално здравје, овие нови методи кои што се воведуваат на повеќе клиники, па и намалувањето на новороденечката смртност, тоа не е лесно. Тоа не е да покриеш само еден сегмент, вие тоа многу добро го знаете.
Владата вложи во инкубатори, за не лежат две бебиња во еден инкубатор, меѓутоа вложи и во надградување на експертизата. Направивме мечинг проекти со UNFPA, со Перимак проектот, во континуитет има странски експерти кои што работат со интензивистите на нашата интензивна нега. Дополнително на сето тоа стимулацијата на лекарите ги дава тие резултати да смртноста, внимавајте, да се преполови, не да се намали за 5-10% на пола. Зачудени се од резултатите од Светска здравствена организација. Само таа крива одскокнуваше од сите други кај нас допред некоја година. Сметам дека на тој начин заеднички треба да се продолжи. Само да додадам еден важен сегмент, доктор Байрактаров сега кога отвори. Знаете, ние во владата сме политичари, ние не го знаеме вашето секојдневие. Но возможивме да од минатото учиме кога поради популизмот многу се зборуваше за пациентот, имаше едно деградирање на лекарот, на медицинскиот персонал, кое што беше недозволиво. Веројатно општеството учи од тоа. Заклучивме на крајот дека пациентот може да биде среќен ако во среќни околности се води грижа за неговото здравје. И тоа го променивме, веројатно не знаеме до крај се. Сакам да апелирам до сите, вас укажувајте преку министерот, преку директорот на фондот, преку вашите раководители на клиниките, на болниците, општите болници, здравствените домови и слично, да дојдат од вас укажувањата. Транспарентна влада сме, слушаме, внимателно сакаме да имплементираме тоа што го укажувате. Прво со кауза дека веруваме ако лекарите имат доволна мотивација, финансиска, сериозни услови обезбедено за работа, се почитуваат од страна на општеството. Сето тоа придонесува кон сеопштите услови да бидат мотивирани да останат тука и да работат тука. И не само тоа, да се дадат целосно себе си, со својата хумана професија што имат, заедно со целиот медицински персонал. Ова што сега го правиме, треба да знаете сите, дека е од наши пари, пари од нашиот народ. Еден дел, веројатно не се лупкат пари на глупости, па можеме да одиме вака во човечкиот капитал, од здравството, од образованието, од социјалниот аспект, што е многу значајно. И сакам да знаете дека овие крупните прашања на пријателство, на интеграции, донесоа раст на нашата економија. Економијата ни расте со 3,6% во последното полугодие, 4,1% беше во првиот квартал. Вкупните приходи растат на државата со 7%, 7% од 3 милиарди и 400 се прек близу 240 милиони евра повеќе. Идната година ги изголемивме проекциите за 5,6%, иако оваа година расте за 7%. Значи, државата обезбедува ресурс и резерви. Многу е важно вие да ни кажете во област на здравство каде е најважно тоа да го распределиме. Знаете дека процентот од бруто домашен производ на вложување во здравството ни е уште многу помал од оној што е просек во централна и во западна Европа. И таргетот ни е тие проценти да ги стигнеме. Јавното здравство е многу значајна работа. Приватното го бива, постои тука е, тоа треба да биде конкурентно на јавното здравство, но доминацијата ќе биде на државата кон јавното здравство. Ние ќе го помагаме и приватното здравство, тоа е потребно со се, но јавното здравство е наше, заедничко на сите. И него треба да го чуваме. Ќе го чуваме ако навистина вие сватите дека вие сте владетелите на состојбите внатре. Политичарите доаѓаат и заминуваат и нашиот резултат е дали сме постигнале нешто повеќе од нашите претходници. Тие што ќе дојдат после нас, веројатно ќе се надпреваруваат со тоа ние сегашните сме постигнале. Но вие останувате. Тука сте. Постојано и тоа е до крајот на вашиот живот и треба да ги знаете ваквите параметри од каде доаѓаат. Некој вика избори се. Не се избори, имавме покачување 2018 и 2019 на почетокот, ниту па ги очекувавме сега изборите кои ги правевме проекциите. Не, ни расте економијата. Ама ќе расте економијата заради тоа што капитален развој носи здравството исто така. Никој не ги спомнува услугите колку учествуваат во бруто домашниот производ. Сите мислат на тирзовите, индустриските производи, не знам, тоа што се индустриските зони, услугите, посебно здравствените услуги. Сериозно го дигат бруто домашниот производ. Да не зборувам што значи здрава нација, колку таа е попродуктивна или слично. Така да од една страна вие враќате неколкукратно на ова наше општество. Неколкукратно, не од само негата за пациентот или слично. Давајќи ги, испорачувајќи ги услугите, сериозно партиципирате во бруто домашниот производ, кој што генерички го создава целото ова национално богатство и доход,
На крајот треба тоа само рамномерно и фер да се распредели по сите фели, по сите области, за да може да има општ развој и напредок. Чувствувам за потребно и тоа да го кажам, да ве мотивирам да правите притисок за новите методи, за новите лекови, за тоа што е новина. Државата мора да изнајде начини како да определи, заради тоа што здравието е тука. Може би се уште ќе работиме со стари булдожери, финишери на асфалтот, и тоа е сигурно помалку важно, отколку да работиме со нови методи на лечењето на нашиот народ. Затоа правете ги притисоците по вертикалата, да стигат, понатаму ќе се обидуваме секој пат да обезбедуваме максимално ресурси, да ги следиме модерните трендови. Ивица Апостолов, инаку еве бидејќи сме здравствени работници кои што кажа и премиерот, а и министерот, не се само лекарите. Медицински лаборант, 30 години искуство во терцијарна лабораторија, сигурно многу знаат што значи универзитетска клиника за клиничка биохемија. Јас вака имам едно прашање и две едни мои така согледувања. Пред се би поздравил една ваква интерактивна дискусија и навистина сум пријатно изненаден како председател пред се на Сдруженијето на медицински лаборанти и клинички центар Скопје, меѓу другото како член во самостојниот синдикат на клинички центар Скопје и она што со министерот заедно креиравме на политика, како член во комората на здравствени работници со средно, висше и високо образование. Ќе се навратам некаде 2017-18, се сеќавате, премиере, дојдовме кај вас. Имаше еден настан во кој што требаше да амортизираме, односно како да најдеме задоволство кај здравствените работници во смисол на покачување на плати. Се сеќавате. Ми оставивте печаток во смисол на, ја ќе кажам, пријателскиот и природен разговор. Со министерот имаме, буквално може да кажам, секојдневни контакти и она што го напоменавте сега на крајов, тоа и ме инициираше да станам и ова да го разговарам. Јас апелирам до сите, ова што го кажа и премиерот. Без оглед какво искуство имаме од поранешните влади, премиери и министри. Можам слободно да кажам дека никогаш како до сега не биле попристапни. Тоа јас одговорно го тврдам. Инаку, зашто го кажувам? Оние кои што се медицински лаборанти може да знаат дека последниве години за прв пат се споменуваат медицинските лаборанти како здравствени работници. Обично беа лекари и медицински сестри. Еве, да се погледнеме сите и можеме тоа да го констатираме. Она кое што може да го кажам во смисол на зголемувањето на платите. Ние ќе бидеме незадоволни. Тоа е факт. Зошто? Затоа што акумулираните, така е, акумулираните проблеми со кои што се соочувавме последниве години, нормално дека веќе народот созрева и бара неговиот труд да биде платен. Јас од почетокот реагирам многу емотивно, сигурно и по социјалните мрежи, на телевизиите, сигурно вака камериве ме сакаат, пошто вака и сум добар за А4 формат, исполнувам кадар, велат камерата те сака Ивица. Оној кој што ќе го кажам, секогаш јас ќе бидам оној кој што ќе критикувам, но не во смисол критика која што ќе биде насочена за да се добијат некои политички поени или пак да наштетам на некого. Напротив, ќе критикувам за да бидам коректор. Односно, прва сугестија до ресорниот министер, колега можам да кажам слободно, така ме ословува Венко Филипче, доцентот доктор Венко Филипче, а сето она што ќе го кажеме го пренесува до кај вас, како премиер. Вие доаѓа да се симнете доле при народот, при нас овде доле, да кажете кои се нашите барања. Тоа е во овој контекст првиот што го кажа. Вториот, го гледам Никола Николовски, еве го право, исто колега мој, член во Кезабните техничари и исто член во комората. Еве до мене овдека е Сефедин Алију и Марина Натева. Председателката во моментов ни е во Турција, не е тука, но нешто е конкретно прашање. Се однесува значи до министерот. Во март тогаш ние успеавме да дојдеме кај вас и да ни дадете да можеме да го водиме регистарот за здравствени работници со средно, висше и високо,
Ние веќе ги формиравме тимовите во смисол на администратори кои ќе треба низ Републикава да ги достават комплетниот список. Но директно прашање, дали застануваме тука или ќе продолжиме за да може да добиеме навистина овластување согласно законот за здравствена заштита. Ви благодарам. Тука завршува првата фаза од процесот, заради тоа што процесот го обмисливме и го започнавме. Овластувањата на комората се дадени, тоа што треба сега да го направиме во овој период кој што доаѓа, да ги известиме сите јавноздравствени установи што треба да направат. Помогнавме и со опремување на канцелариите на комората, заради тоа што сметаме дека тоа е една исклучително важна институција, заради тоа што прво вклучува голем број на луѓе, а второ се тоа луѓе чии што професии се составен дел од сите наши процеси. И тоа како важен дел, медицинските сестри, лаборанти, техничари и така натаму. Дополнително на сето тоа, во рамките на Европската Унија се одвиваат процеси во кои што таа професија се регулира. Имаме тука да пратиме и некои директиви, регулативи, ние тие сите работи сакаме да ги дочекаме спремни. Во таа смисла сите писма во однос на ингеренциите на комарата се дадени согласно законот, тоа што ќе следи известување до сите јавноздравствени установи, како и на кој начин треба да постапат, за да конечно во нашата земја треба да постои тој регистар на здравствени работници и соработници со средно, високо и више школа. Јас сум Сефедин Алиев, генерален секретар на Комората на здравствени работници со средно, више и високо. За да не се повторувам со претходните колеги, ние во здравството знаеме дека функционалноста и успешноста зависи од тимот. Ова професиите со, освен лекарите, стоматолозите и фармацевтите, порано не беа регулирани, имаше огромна отпорност. Комората е регистрирана како субјект уште 2007 година, благодарение на сегашнава здравствена власт, успеавме да добиваме јавно овластување пренесено со сила на закон за водење на единствен регистар на здравствените работници со средно, више, високо. Меѓутоа, министерот знае, ние сме упорни, он е малце по-шкрт така. Имаме само едно овластување, другите овластувања некако тешко одат. Отпорот не знам зашто е. Иначе, Комората ко регулационо тело, сите други професии се регулирани, само професиите наши не се регулирани. Говорам све што е надвор од стоматологијата, надвор од општата, односно лекарите, стоматолозите, фармацевтите и така натаму. Регулацијата во интерес на тимот и во интерес на успешното лекување и задоволни колеги, задоволни пациенти. Се надеваме дека со доктор Венко Филипче ќе успееме и другите работи да ги избуткаме, така да речем. Што е тоа што ние од внатре измеѓу остало и го осеќаме? Од социјален аспект, премиере, лично ќе ви кажам, селективниот пристап на здравството не е добар. Во смисол на социјален аспект, да на еден дел од здравството се оди со покачување на плата од 25-30%, додека за другиот дел на тимот, ајде да не зборам, jer во тимот се и во составниот дел и администрацијата која што се оди со нула покачување. Ова го говорам не за да критикувам, затоа што нема споредба од она што се случува сега во здравството и во општеството во однос на она што било во минатото. Позитивно, креативно и за да биде подобро во иднина. Се надевам дека наредните години ќе биде подобро. Не може и незадоволството се зголемува, поготово што само на еден дел се оди. Сигурно знаете дека таков пристап имаше претходната влада и мислам дека тоа не е добро. Ние имавме ситуација, ќе се присетиме да една болница, че нам 8 септември беше се испразнија, се затворија 2 оделенија ради немање медицински сестри. Така да, понатамо се надевам заедно со министерот дека ќе следат и другите јавни овластувања пренесени ко Комора, ко регулационо тело, поготово континуираната медицинска едукација. Морам да кажам дека ние со години, иако тоа не е регулирано
работиме и сме работели и работиме и ќе работиме без разлика на тоа што до сега не беше регулирано и не е се уште, континуираната медицинска едукација во нашиве професии. Сме били упорни ова е прилика јавно овластување да и Комората на здравствени работници со средно, више, високо стручно образование ги доби јавните овластувања и да го регулира и системот на континуираната медицинска едукација во состав на она што значи тим, согласно директивите на Европската Унија за здравство за Македонија. Благодарам. И уште нешто. Министре, здравството и премиерот здравството е скапа работа. Предлагам и барам во рамките на овластувањата да зафаќањата за здравство порастат. Вака ќе се вртиме укруг. Колку е важно здравството да добие приоритет секој пат при севкупните распределби на севкупните ресурси, не само буџетот, туку севкупните ресурси со кои што државата располага. Само да дадам еден свој коментар во делот на рамноправноста и еднаквиот третман на сите чинители во здравствениот синџир, а после министерот Филипче ќе даде секако одговори на овие овластувањата и другите одредени слабости кои што ги подкажавте. Ние сме свесни дека треба да оди тоа паралелно, воедначено и еднакво за сите. И во областа здравство, тоа треба да се случува навистина со исти процент, со исти нормирања. Но истовремено ги правиме паралелите и со сите други области. И сега само ќе ви кажем, полицаец зима 17.500 денари плата. Основицата е таа. Во армијата почнавме да имаме ресурси заради НАТО стандардите и тука качуваме. Но важни се и другите области како што е културата. Стартуваше нивелацијата, но се уште имаме многу да работиме. И кога гледаме покрај во вертикала на тимската поставеност на работењето, лекар, медицинска сестра, лаборант, здравствен работник од друг карактер, администрацијата која што пишува тука околу вас и помага, некој треба на крајот и да зачисти, некој треба и да изме. Сето тоа е тимска работа во една амбуланта, во една здравствена установа и така натаму и така натаму. Но дел се и законски обврски на воедначувањето на професиите, односно на образовните рангирања на нашиот народ и другиот дел е на она кој што значи дефицитарност исто така во општеството. На тема дефицитарност оправдавме пред сите дека тука треба да дадеме екстра. Во делот на образованието, заради тоа што одиме со реформи кои што ќе изискуваат дополнителна мотивација и фокус на учителот и наставникот и професорот да пренесува малку по-квалитетно знаење и знаење кое што е соодветно за времето во кое што живееме. А платите беа под сите други просеци исто така. Значи, ние како влада ги гледаме сите други аспекти, со право вие го гледате здравствениот систем заради тоа што тука е вашиот фокус цел. Не се обидувам да се оправдам, во иднина ќе гледаме да ги искоригираме. При следните номинирања на нови дополнителни стимулации, поттикнувања, зголемување на плати и приходи и се, ќе гледаме да ги воедначиме ваквите дисторзии кои што во моментот се појавуваат. Но во моментот нивото на развој и севкупната финансска капацитетност ни даде за оптимално решение едно вакво да го донесеме. Јас верувам дека и за администрацијата, која што не доби сега ништо во здравството, веднаш со добивањето на следното покачување, таа ќе биде превземена. Знам дека ако за специјалистите во просек расте 25%, например, платата, тука расте 10%, и тоа не е соодветно. Треба да има и тука соодветност. Свесни сме, целта ми беше да потенцирам дека свесни сме за оваа работа која што не предочувате, но верувам дека во посериозната капацитетност, која што со растот и развој на државата се повеќе очигледна и доаѓа, ќе можеме да бидеме поправични во севкупната распределба. И точно е дека навистина бевме забраздиле на специјалистите само да качуваме платите. Вие искоригиравте и се свестивме директно министерот вика ало полека чекај, треба да одиме заедно, ни кажуваат тимовите, тоа е тоа. И верувам дека и на следното чекорење во тој позитивен правец ќе ги исправиме ваквите се уште неправди, така да ги кажем до крај. Ингеренциите на комората мора да идат постепено за да ги изградиме капацитетите. Не може да даеме ингеренција за континуирана медицинска едукација ако ние немаме регистар. До вчера ни компјутери немаше, а ниту пак сега има кои да пополнува такви податоци.
Така да не створиме на конфузија, затоа тој пристап на чекор, по чекор, јас знам дека вие знаете заради тоа што заеднички тоа го разговараме, меѓутоа јас сум задоволен од динамиката со кој што се движи процесот и ентузијазмот со кој што луѓето се вклучија во истиот. Пред се претседателката, вие, секретарот, сите членови, така да мислам дека сме на добар пат, на прав пат. Уште еднаш сакам да изразам благодарност, прво за препознавање на потребата од вакво едно регулаторно тело од страна на министерот за здравство, од неговата отвореност и достапност, а од вас како влада и понатаму очекуваме поддршка до целосно имплементирање на европските директиви 36 и 55 за понатамошна автономност на професијата, со што би се унапредил и самиот здравствен тим и здравствениот систем во Република Македонија. Благодарам. Сакам само да кажам дека пред доаѓање на оваа власт, ние во нашата лабораторија, во Општата болница Прилеп, се случуваше да кубуриме со реагенси. Значи, немавме доволно реагенси за работа. Или месец имавме, 2 месеци немавме реагенси. Се воведоа многу нови методи, ова што го кажа министерот за диабетичарите, значи ние воопшто не работевме HbA1c. Сите знаеме колку е важна таа анализа за поставување на лекари специјалисти тука кои што се знаат дека е една од важните методи за испитување за да се докаже диабетесот. Сега во овој момент ние не да сме задоволни и презадоволни од работата на лабораторијата во Прилеп, во со оглед на тоа што сме предоволно снабдени со реагенси, исто така и со новата апаратура која што ја добиваме така речено секојдневно. Моето прашање до министерот, би сакал да знам или да слушнат сите во тој сегмент, односно во сегментот на лабораториите, кои се следните чекори на Министерството за здравство, дали и понатаки ќе биде соработката ваква како што е, дали имате некој друг план, заради тоа што беше спомнато порано дека ќе има можеби и јавно-приватно партнерство со лабораториите, значи околу feasibility студија дали е изработена и така натаки. Во секој случај пофалба до премиерот, до министерот за заложбата околу здравството, поготово околу мојата струка, лабораториската работа. Ви благодарам. Сега каде што има можност за зајакнување, унапредување, ние тоа ќе го направиме. Посебно ќе направиме нешто каде што сметаме и знаеме дека имаме можност за заштеда. Лабораториската дејност насекаде во светот се одвива на малку поинаков начин, а тоа е преку система на централизација. Не може ниту еден здравствен систем да издржи да секоја анализа ја има во било кој центар, во било која лабораторија. И вие кои што доаѓате од таа струка, сте сведоци дека е тоа така. Секаде постои транспорт на специфични анализи, посебно на најскапите. Нема потреба да тие се отвараат за само неколку пациенти и останатото да се фрла, заради тоа што е тоа непотребен трошок. Така да во таа насока ќе оди развојот на овој дел од нашиот здравствен систем, дали тоа ќе биде преку приватно јавно партнерство со feasibility студија или со централизација, ќе го одлучиме во периодот кој што следи, но во секој случај имаме план за сериозна заштита и за приближување на услугата до пациентите поблиску до нивните домови или до здравствените домови каде што нема лабораторија заради по големата достапност преку транспортот. Биохемиските лаборатории прават 11 милиони евра годишно трошоци за реагенсите и некои 2 милиони евра годишно за поправка на апаратите. И тоа не чини 13 милиони. Ние мислиме дека тоа може да падне под 11 милиони заедно. 2 милиони ги оставаме кај вас. Зошто? Со рационализацијата. Некои ми викаат, ми покажуваа, вика 500 евра пакетче се отвара и кога се користи, тоа остатокот не може да го користиш, после се фрла. Зошто? Таа рационализација ќе направиме преку централните системи кои што може да се направат. Значи, достапноста ќе биде секаде за пациентите, си остануваат се, но новите информатички технологии вели резултатот може по интернет да го испрати буквално за 15 минути. И се работиме на тоа. До сега персоналот секако си останува, сите си остануваат. Само ќе имате веројатно повеќе пари од вашиот резервар да ви бидат за поголеми плати, за подобри услови. Веројатно само тоа. Ние мислиме дека треба да јакнеме со повеќе пари во здравството и ќе продолжиме да даваме повеќе пари во здравството, но гледаме дека има можности одредени работи и тука да се заштедат.
Го земав само како биохемиските реагенции, како дел од областа кај што може. Во сите скоро области може да заштедиме. Тоа лекувањето во странство, па преку 10 милиони евра е. 20% да заштедиме 2 милиони евра, тука остануваат тие пари. Тоа е се во фондот. Секоја нова метода која што вие можете да направите, хематологија кажавте, со новите методи, тука се лечат дечињата веќе. Коскината срж, сето тоа што го правите тука. Секоја нова метода значи огромни милиони евра заштеда од тоа што државата веќе го троши. Така да, само ќе одиме во вакви постапки. Апелирам до министрот, директорите на... Однапред прво да ги представите. Имаше една драма токму околу оваа област. Да се представа до крај, со сите детали, сите анализи, да се исцрпат сите прашања, да се дадат сите одговори и после одете во постапката. Значи, да не бидеме наивни кога гледаме дека, не знам, некој држи монопол со апаратите. Зошто? Другите викат без пари ќе ги дадеме. Ако има може да зададеме и од нашите реагенции. Ајде компетативна фаза, па да видиме малку нека се избијат, да видиме докаде може ова да падне. На крајот корист имат самите здравствени установи. Зборам за таа област, важи и за сите други области. Така да, намерата е навистина да заштедиме таму кај што може да се заштеди, кај што има, секако при тоа да не се наруши ни малку квалитетот на испораката на здравствената заштита или пак се вкупниот амбиент на спокој во работата на здравствените работници. Сите заедно. Тоа е многу важно. А дополнително пари ќе ставаме повеќе. И секој ребаланс плюс пари ќе ставаме. Секој буџет плюс пари ќе ставаме. Заради тоа што реков, процентот на трошењето на парите од бруто домашниот производ ни е се уште далеку од оној кој што тежнееме. Не знам кај нас ако не беше 4%, а 6% е просекот во другите држави. Тоа се некои 2% од бруто домашен производ, сериозни пари, треба да ги зголемиме и да тежнееме кон тоа ако сакаме да ви имаме стварно европско здравство со сите атрибути сочинати во него. Добро, ако дозволиш, министер, Може да резимираме. да. Еве јас на кратко, јас само од името на владата. Да се благодарам за здравјето на нашиот народ, што водите грижа и за тоа што извршувате една хумана професија. Сакам да ве мотивирам и во иднина да продолжите со целосна љубов, како што тоа го правите, уште помотивирано да пренесувате здравје, односно да водите грижа за целиот наш народ, заради тоа што нема поважна работа од здравјето, а согласно тоа вашата фела е една од најважните фели во нашето општество. Ви благодарам многу. Благодарам на сите. Благодарам.